Избирачкиот список содржи податоци кои Државната изборна комисија ги добива од Министерството за внатрешни работи и од други надлежни институции. Она што како податок го добиваме од МВР се информациите за гласачите кои што се содржат во нивните важечки документи за лична идентификација. Тука влегуваат името и презимето, адресата на живеење, фотографијата од личната карта, како и биометриските податоци. Тоа би значело дека лицата се запишани во избирачкиот список согласно нивната адреса на живеење по важечки документ за лична идентификација. Она што за време на јавниот увид во избирачкиот список можат граѓаните да го направат е да поднесат барање до Државната изборна комисија за промени на податоци во избирачкиот список, за бришење и запишување, меѓутоа само лично за себе или пак за некое блиско лице кое е починато. За останатите аспекти треба да се обратат до, конкретно кога зборуваме за овој конкретен случај, до Министерството за внатрешни работи, кое што ги издава живеалиштата на граѓаните.